Се kishte emrin Erxhan Suljoski. По интервјуто од понеделникот откриваме, бизнис партнерот на зетот на Али Ахмети поседува 65% од фирмата, што лани свртела 110 милиони евра од увоз на мазут за државните електрани. Двете габаритни дивоградби на Пластичарска во Скопје не само што не паднаа, туку и добија струја на диво. Дали ве кочи некој да постапувате, бидејќи навистина огромни зданија? Мене ме прашавте дали некој не кочи. Не, не кочи никој. И треба институциите да постапуваат. Зошто наместо на трева мечот со Италија се играше по кал? Не верувам дека па дури и македонските фудбалери би се согласиле условно да играат нов натпревар на ваков тревник. Аптекарот, јас сум та што го пријавев, Калтрин. Многу се осеќам подобро и како пациент. Микрофонот е ваш пред онкологија. Дали Макрон, кога зборува за Европа во повеќе брзини, мисли на членки на ЕУ од втор ред? Pas du tout. Lorsque l'on adhère à l'Union européenne, on est membre à part entière.